во исламската традиција за толкување на Куранот. Присутна е тезата дека Бог, прогонувајќи го Адам и неговата жена Ева од рајот, нивното потомство, односно човештвото, нема да биде оставено без божествен патоказ. Во Куранот се вели: И ние рековме, излегувајте од рајот сите, од мене ќе ви доаѓа патоказ. Па оние што ќе одат по патоказот мој, не ќе стравуваат и не ќе тагуваат. А оние пак, кои не веруваат, и кои аетите, цитатите наши за лажни ги сметаат, жители пеколски ќе станат и во него за навек ќе останат. Бог редовно праќа од својата порака за човештвото преку неговите одбрани пратеници меѓу луѓето. Во Куранот се вели дека Бог за секој народ испратил пратеник. И за секој народ имаше пратеник. Па кога ќе дојдеше пратеникот нивни, меѓу нив праведно ќе им се одлучеше и не им се направи зулум. Кога меѓу луѓето возвишениот Бог ќе одберал некој човек како негов пратеник, со кој ќе воспостави комуникација, наместо луѓето да ја прифатат Божијата објава онаква каква што им пристигнува, луѓето од секогаш барале надприродни чуда од пратениците, со кои тие ќе ја докажат веродостојноста на своето пратеништво. За пример, ќе го наведеме пратеникот Исус. Тој кога повикувал кон правата вера и начинот на живење према објавата која му пристигнувала од Бог, луѓето околу него не се труделе да ја сватат објавата, туку барале чуда и знакови од Бога во него за да се уверат во неговото пратеништво. Па велеле: Тогаш некои од книжниците и фарисеите му одговорија велејки: Учителе, сакаме да видиме знак од тебе. А тој им одговори и рече: Зло и прелюботворно поколение бара знак. И нема да му се даде знак, освен знакот на Јона пророкот.